Почитувани родители, ученици и образовни работници. Пандемијата предизвикана од коронавирусот донесе брза и тектонска промена во образованието, како што не се памети во историјата. Верувам дека за многу од вас новиот начин на кој се почнува оваа учебна година предизвикува чувство на неизвесност. Знам дека многумина сакаат и бараат учењето се одвива поинаку и искрено сите ги разбирам. Но како здравствен работник и прв одговорен во битката со пандемијата, барам разбирање и поддршка за сите здравствени одлуки кои ги донесовме во однос на образовниот процес. Секоја одлука е базирана на примарната и најважна цел: заштита на јавното здравје, заштита на здравствениот систем и пребродување на кризата. Секоја одлука која ја донесовме е донесена со цел да се обезбеди добар, но и безбеден образовен процес. И ова е единствениот исправен пристап во услови кога нема идеално решение. Целосно отворање на училиштата, кое го применија многу земји, се покажа како исклучително голем ризик, а во неколку земји тоа значеше целосен крах на системот и враќање кон силни рестрикции. Јас верувам дека никој не го посакува ова. Сите добро се сеќаваме каква штета на менталното здравје, економијата и целото општество донесоа рестрикциите. Тие се последното нешто што сакаме да го употребиме и затоа мора да бидеме многу внимателни. Сите ученици кои се враќаат во училишните клупи, нивните родители и наставниот кадар мора да бидат многу одговорни. Дури шесто училиште ја започна наставата со физичко присуство. Од учениците, родителите и наставниците очекувам максимално и доследно почитување до пропишаните мерки. Од сите заедно зависи дали ќе ја задржиме состојбата стабилна, а со тоа и безбедно и квалитетно да ја поминеме учебната година. Драги деца, вирусот не е шега. Можеби за вас е помалку опасен, но е многу поопасен за вашите родители, баби и дедовци. Почитувајте ги препораките, слушајте ги наставниците и штитете го здравјето на сите. Јас верувам во вашата зрелост и одговорност. Вие може да бидете пример за возрасните и за целото општество. Кризата е време во кое созреваме, во кое растеме како одговорни личности. Ви посакувам успешна учебна година.